Здружението на припадниците на безбедносните сили БЕДЕМ го поздрави поднесувањето на предлог законот за припадниците на безбедносните сили и нивните семејства до Собранието на Република Македонија. Тие сметаат дека со влегувањето во процедура на овој закон ќе се исправи една долгогодишна неправда кон сите оние што ги положиле животите за татковината во конфликтот од 2001 година, кон сите кои се здобиле со траен инвалидитет и кон сите кои биле на браникот на мирот и суверенитетот на Република Македонија. Цениме дека се работи за закон со кој се обезбедува достоинство на секој оној што бил и е дел на безбедносните сили, а уште поважно и за нивните семејства. Со одредбите кои предвидуваат бенефиции во делот на ослободувањето од учество на лични средства при користење на здравствени услуги, вработување, стан под закуп, стамбено згрижување, еднократен паричен надомест, права од областата на образованието, работниот стаж во двојно траење, семејна пензија, најниски пензии, сместување во старачки домови. Обележувањето на местата каде што загинале припадниците на безбедносните сили, одликувањата, државата ќе им се одолжи на луѓето кои беа и се бранители на нејзината слобода, суверенитет и мир. Припадниците на ова здружение очекуваат овој закон да биде поддржан од страна на сите граѓани без оглед на етничката припадност, бидејќи како што изјави Киров, безбедносните сили во Република Македонија ги сочинуваат луѓе од сите заедници.